Добро вечер. Благодарам што ја прифативте поканата. Еве слушнавме барем излезноста до 17 часот е нешто помала во споредба со минатите локални избори. Ајде се уште неколку минути сме во изборен мок, треба да внимаваме да не споменуваме политичари и политички партии, меѓутоа каков индикатор ова може да биде? На кој му одговара, а на кој не? Па генерално сметам дека ќе дојде до некој просек на излезност до она што било во изминативе години, но она што мора да го потенцираме е дека ова е сосема една нереална слика за излезноста, бидејќи избирачкиот список и натаму не е прочистен, односно во моментов имаме поголемо гласачко тело од што имаме граѓани во држава согласно последниот попис. Така што процентуално би дошло многу ова повеќе, односно излезноста би била многу поголема доколку имаме реален избирачки список. Не би можел да шпекулирам кому ова повеќе му одговара, да се надеваме дека овој пат и независните и третите опции малку повеќе ќе добијат на тежина при резултатите, бидејќи онаа дихотомија или онаа ВМРО СДСМ веќе 30 и кусур години, сметам дека досега барем се им одговараше, и мала и голема излезност, бидејќи ја како што велам, ние 34 години немаме избори. Зборувам само партии, рековме дека не спомнуваме до 19. Кај мене е веќе после 19. Да, во ред споминавте дека има лица кои што не живеат или се подчинети на избирачките списоци. Еве јас ќе се земам право како ваш репортер при остварувањето на моето гласачко право, додека се барав на листата, видов лица кои што за жал повеќе не се живе, односно дека не биде тој избирачки список прочистен до крај. Имаше некакви анализи кои што се правеа, тоа е дека помала излезност повеќе би им одговарало на поголемите партии. Дали има некаква логика тука? Па логиката е тука, да, таа е јасна, бидејќи најчесто неутралните гласачи, оние кои се влезени во некој момент на апатија од се она што се случувало, често тие се луѓето кои не излегуваат или доколку излезат сепак не им ја даваат поддршката на поголемите партии во државава. Додека големите партии пак имаат своевидна база, како што ја викаме, на гласачи, која неретко, односно не често се менува, до некаде и фиксна, неколку стотини илјади гласови имате во секој момент кај големиве партии, и тука они не може многу што да придобијат, ниту пак нивните програми, ниту нивните кампањи не се однесуваат на гласачкото тело во нивната база, што е навистина жално, и сметам дека таквото нешто би можело да се промени евентуално со голема излезност, со некакво си казнување под знаци на навод од страна на некои неутрални, на некои апатични гласачи кои не практикуваат да излегуваат од X причини. Сметам дека моќта токму на општеството, на заедницата е во тие гласови. Значи како да се мобилизираат овие луѓе да излезат и да изгласаат макар за било кого. Значи според вас сега партиите не беа успешни во таа идеја да се мобилизираат што повеќе гласачи, бидејќи некои вереле, барем тоа што се случуваше, да речеме во Скопје, дека ќе има поголема излезност. Некои такви очекувања, некои повела дека сосема реално ова што се случува, има причина зашто е тоа така. Па јас сметам дека е реално затоа што нереален е процентот на излезност, сепак е ова, нели, како што напоменав на почетокот, поголемо од она што го гледаме сега, кога би имале, нели, реален избирачки список. Тоа едната работа, и втората работа, сметам дека овој пат можеби, и ако ќе се дозволам да кажем, резултатската известност допринесува за тоа да луѓето го сметаат својот глас како релевантен. Затоа што сепак имаме каква таква известност, нели, на барем јас така мислам, на резултативи, и во тој случај секој еден гласач, особено овие кои не практикуваат да излегуваат, се вели што ако излезам кога мојот глас нема да промени ништо. И тоа често го гледаме во Скопје и скопските општини. Може би сме и најголеми жртви, не знам, на локалните самоуправи во изминативе неколку децени, или пак најевидентно е ѓубрето, загадениот воздух и сето тоа може би во Скопје и скопските општини. Добро, ајде велите дека има општини каде што се апатични луѓето, меѓутоа гледаме дека во Чаир и во Тетово излезноста е нешто повисока од тоа што е просек, да речеме, за другиот дел на државата. Сметам дека Чаир има сериозна битка и сериозна партиска мобилизација од двете страни, така што не ме изненадува. Истото се случува, би рекол, и во Тетово, каде што мобилизацијата на тие граѓани е и тоа како потикната од најголемите албански партии таму. Од таму тоа е, мислам, мотивот за релативно големата излезност таму, но не е некакво си политичко созревање или, не знам, реализација на своето демократско право на граѓаните во тие делови од држава.
барем од нешто кога можеме да бидеме задоволни, тоа е што е лошите демократски лекции од минатото кога изборните циклуси беа редовно придружени со огромен број нерегуларности, па имавме и вооружени пресметки, не знам што. Во тој поглед еволуиравме, имавме едни релативно мирни избори без некои поголеми потреси. Дали очекувате исто така да биде и во следниот круг, кој ќе биде, да речеме, малце политички потензично? Добро, да, секогаш вториот круг е таков како што е, како што и самите рековте, потензичен. Меѓутоа, да се надеваме дека политичката зрелост не е стасала и дека таа е причината поради која овој пат немавме толку инциденти. Ипак, сепак сум задоволен од целава ситуација, што само неколку изолирани инциденти што имаше, генерално е добра сликата и покажуваме дека сме спремни за едни фери демократски избори. Не сакам да верувам дека таа резултатска известност која напоменав е причинител за тоа што е денеска толку мирно. Да, ќе видиме.